Ги гледате вестите на Сител. Во студиото со вас, Маријан Ников. Добро утро, вести во 8. Потпретседателот на Собранието Салим Сулејмани си поднесе оставка од оваа функција, како и од функцијата пратеник. Сулејмани во исто време ја напушти Алијанса за Албанците на Арбен Таравари. Со овој чин, следниот што ќе дојде на местото на Сулејмани е пратеничка од БЕСА, со што крилото на Таравари ќе остане со четири пратеници. Пратеникот на Алијанса на Албанците од крилото на Таравари, Салим Сулејмани од Струга, си поднесе оставка од пратеничкото место, но го напушта и Таравари. Ова е прв пратеник од крилото на поранешниот министер за здравство кој отворено не се согласува со својот лидер. Оставката на Сулејмани носи пак плус пратеничко место за владеачката Вреди. Според листата на коалицијата од парламентарните избори, следен на листата е докторката Валбона Адили Емини, кадар на движењето БЕСА. Со ова Вреди, наместо досегашните девет пратеника, ќе брои 10 пратеници во новото парламентарно мнозинство по заменувањето на Таравари. Алијанса пак засега е на четири народни избраника. Во објавата на својата оставка, Сулејмани вели дека Алијанса на Албанците и тој влегле во коалицијата Вреди поради промени и да ја врати правдата кај Албанците како антипод на, како што пишува, трулата структура на ДУИ. За жал, она што го видовме во последно време е целосно отстапување на Алијанса за Албанците од овој политички дух. Оваа акција за мене е неприфатлива, бидејќи не можам да бидам дел од сојуз кој не е формиран поради најдобри политички интереси и со луѓе споменати во меѓународната црна листа за вмешаност во корупција, напиша Сулејмани на Фејсбук. Сулејмани беше и еден од пратениците што не беа присутни на минатонеделниот состанок во Тетово, каде Алијанса одлучи да замине во опозиција. Таравари тогаш тврдеше дека тој сепак е во неговото крило и бил на ручек со него непосредно пред претседателството, но не дошол поради лични обврски. Пред Сулејмани отворено против Таравари застана и поранешниот министер од неговите редови, Азир Алиу. А чекорот за оставката на министерот не ја следеше и вториот министер од Алијанса на Албанците, Арбен Фетај. Тој засега останува во кабинетот на Мицкоски. Против Таравари се изјаснија и неколку членови од раководството на ова крило на Алијанса. Премиерот Мицкоски пак денеска му испрати порака на Таравари дека набрзо и ДУИ ќе му се заблагодарат кога ќе видат дека е политичар кој менува страни поради подобра понуда или пак уцена. Му порача на Таравари дека и покрај тоа што ќе бара да се врати во владата, нема да има место за него. Тоа што ДУИ го бара од него е да објави дека на листи на советници ќе оди сам, за да можело Демократската унија за интеграција да брои советници повеќе во однос на ВЛЕН, доколку тоа се случи, иако убеден сум дека и тоа нема да се случи. Замислете каква стратегија. Како бројот на советници да треба да ме убеди мене дека треба да ги земам од Демократската унија за интеграција во владата, а не принципи, програма и заеднички цели. Зарем тие мислат дека јас ќе заборавам како Бујар Османи го продаваше мојот македонски идентитет? Но тоа е што е. Владата продолжува уште појака и уште пообединета во оваа следна фаза на наше организирање. Од Вреди пак велат дека јасно е дека структурата на Таравари се распаѓа. Обидите на ДУИ преку Таравари да предизвикаат земјотрес во нашата коалиција завршија како политички бумеранг. Не само што не не поколебаа, туку не направија уште посилни. Вреди е новото лице на политиката, ние не се плашиме од старите шеми, напротив, токму Вреди е и земјотресот што ќе го сруши трулиот систем на ДУИ. Велат од Вреди. Според најавите, во наредните денови се очекуваат нови политички потези и кадровски решенија. И Меджити и Касами тврдеа дека засега албанскиот партнер во владата ги задржува своите позиции. И од ВМРО-ДПМНЕ неофицијално велат дека новиот министер за здравство ќе биде од редовите на Вреди. ДУИ пак сѐ уште обвинува дека владата била моноетничка и дека Вреди не ги заштитувала Албанците. Што се однесува до така наречените остатоци од Влен во владата, јасно е дека никој не ги прашува, ниту пак им бара мислење за каква била институционална одлука. Тие немаат ниту влијание, ниту авторитет. Единственото што го прават е со срамна тишина и покорност да ја легитимираат оваа дискриминаторска влада, реагираат интегративците. Вчера и нивниот лидер Ахмети го обвини премиерот Мицкоски дека ја дестабилизирал државата со антиалбански политики. Тој пак денеска Ахмети по локалните избори го испрати во политичка пензија. Премиерот Мицкоски во своето последно јавно обраќање повторно се впушти во опасна реторика на поделба и дискриминација, а овој пат насочена кон Албанците, реагираат од ДУИ. Во моменти кога губи поддршка дури од своите најблиски сојузници, тој повторно се обидува да го одредува кој е прифатлив Албанец, а кој не. Пракса што историски потсетува на најмрачните денови од 90-тите, кога оваа политика беше промовирана од Милошевиќ. Наместо да се фокусира на реформите што ги вети, на приближување кон Европската Унија, економска стабилност и почитување на етничка рамнотежа, Мицковски продолжува со националистичка агенда која има за цел да создаде подредени Албанци, послушни, неми, декоративни, реагираат од интегративците. ДУИ, партијата која ја претвори Македонија во своја приватна компанија, сега се дрзнува да зборува за поделби, возвраќаат од ВМРО-ДПМНЕ. Истата таа ДУИ, која 20 години ги делеше Албанците на наши непријатели, Македонците на корисни и непослушни, државата на нивна и втора класа, но нема повеќе молк пред криминалот и ароганцијата. Денес, кога државата конечно се ослободува од канџите на мафијата на ДУИ, нормално е да викате. Ви пречи што нема повеќе тендери по телефон, што судии не ви слугуваат, што обвинителите не ви се соучесници, реагираат од владеачката партија. Со своја реакција на случувањата се јави и вице-премиерот Арбен Фетај од крилото на Таравари, кој не си даде оставка. Фетај вели дека нема да дозволи ДУИ да се вратат како ништо да не се случило. Dashur miq, simpatizant dhe ju anëtar. Денес, речиси една година подоцна, имаме иста храброст, иста визија. Но денес не можеме да живееме во минатото. Мора да ја изградиме иднината со истрајност, со достоинство. Членството зборува, гласачите зборуваат, гласно, јасно, со барање за правда и за чист пат. И денес ви велам, со цела увереност. Јас сум тука, покрај секој од вас, што не го прифаќа понижувањето на нашата надеж. Нема да дозволиме ДУИ да се врати, како ништо да не се случило. Тие мора да се соочат со вистините, што ги избегнуваа две децении поред. Премиерот Мицковски при обраќањето на Унијата на жени на ВМРО-ДПМНЕ најави дека секој што нема да си ја исполни обврската или ќе застрани од програмата, ќе биде сменет. Тој најави промени кон крајот на годинава или почетокот на следната. Мицковски е убеден дека на локалните избори ВМРО-ДПМНЕ ќе биде апсолутен победник. Веднаш после редовниот конгрес кој што ќе се одржи на крајот од оваа година, најдоцна почетокот на следната година, ќе има големи промени во партијата и во владата. Кој ќе се покаже со својата работа ќе остане. Но тие што нема да ги исполнат очекувањата на граѓаните, ќе ги поздравам и ќе им се заблагодарам. Ќе ја санкционирам како претседател на владата секоја забеганост. Ќе ги разрешам сите оние кои ќе не посрамотат како структура и како луѓе.